Храната кај децата представува клучен фактор во нивниот раст и развој. Таа во голема мера влијае во сите аспекти на созревање, физички, емотивен, социјален и ментален развој. Децата во текот на својот раст и развој потребно е да научат се што понатаму како зрели суштества ќе им биде необходно. А еден од најбитните фактори е моќта на концентрацијата и учењето, врз која голема улога има правилната исхрана. Вчера беше промовирана книга, која ќе им помогне на сите мајки здраво да ги хранат своите деца. Авторите на книгата, Елена Петковска и Ирина Наков, собра и составија 350 рецепти, распоредени според возраста на децата и бебињата, почнувајќи од 6 месеци па нагоре. Рецептите се надополнети со корисни совети и препореки за дохрана, како и со табели со препорачани намерници според возраста. Дел од рецептите се автентични, подготвени лично од самите автори, од свежи сезонски намерници што може да се најдат на нашите пазари. Можеме со задоволство да го најавиме првиот македонски бебе готвач, значи од македонски автори. Има 350 рецепти за бебиња кои што се наменети за внесување дохрана, значи од 6 месеци па нагоре. Меѓутоа не се сите рецепти само за бебиња, значи овој готвач може комодно да се користи за целата фамилија. За да се напише, ние тие добро што не познаваат, знаат дека имаме 2,5 години веќе активна група за здрава храна за здрави деца, која е 2,5 години. Почнавме, значи пред една година лансиравме апликацијата Бебе готвач, која што најде на многу голема заинтересираност, веќе имаме 15.000 корисници и од таму и дојде од самите корисници на апликацијата дојде потребата за една ваква книга. Беше 6 месечна работа макотрпна да се направат рецепти, меѓутоа кога ги отворивме нашата архива на рецепти што сме ја споделувале во групата, видовме дека за тие 2,5 години сме завршиле голема работа, па не беше толку тешко. 350 рецепти, исто толку совети. Почнува книгата, значи со голем вовет за доењето, значи ние сме големи поборници на доењето и затоа и моравме да одвоиме дел во книгата за како да помогнеме на младите мајки, значи да се снајдат со првиот момент на доење, потоа зошто да одберат домашно подготвена храна за разлика од нели купечката и што значи здрава храна. Како што вели Елена Петковска, за еден ден подготвиле 15 оброци, а за два вкупно 35 оброци. Со цел истите да бидат професионално фотографирани и детално објаснети како се подготвуваат. Како што кажа веќе Ирина, во книгата има 350 рецепти со исто толку совети. Оно што најмногу се гордееме што имаме 35 автентични фотографии. Буквално во два дена сготвивме 35 оброци. Сите се нормално од бебе готвачот. Се надеваме дека ќе бидат огромна инспирација на мајките да готват домашна храна и да ги користат рецептите од бебе готвачот. На промоцијата на оваа книга присуствува и мајки со своите деца, се со цел да научат рецепти за здрави оброци за нивните деца. Елена и Ирина ги запознав пред се во групата која што е формирана социјалната мрежа Здрава храна за здрави деца, од каде што произлезе нивната идеја за создавање на бебе готвач. Прочитано, бев со нив кога се создаваше, постојано ги следев, значи оваа девојка овдека беше храната, значи по текот на нивните рецепти и идеите кои што взаемно си ги разменувавме и нели си црпевме заеднички си црпевме заедничка мотивација за да создадеме нешто ново, здраво, да примениме здрави навики кај децата и пошироко, нели? Сето тоа го следавме преку Бебе готвач, го следавме преку и самата апликација која недомна ја лансира, така да сега е многу среќна што ќе имаме и Бебе готвач во форма на книга. Бидејќи ја поминав целата книга и користам некои од рецептите што Ирина и Елена ги собраа во овој готвач, Бебе готвач и воодушевена сум. Бидејќи тоа е не е само за младите мајки и нивните деца, туку може комплетно да се пренамени и за целото семејство. Значи една долгогодишна работа, долгогодишен труд, поддршка од целото семејство има. Интересно беше што воопшто нема стрес. Значи сето додека дојдоа до бебе готвач,
Во овие назад 3 години, колку што работеа на апликацијата, на Facebook групата и како финален производ бебе готвач, јас не приметив никаков стрес. Значи, цело време беше така некако спонтано си идеше и во последниве денови нормално, додека се подготви книгата, беше малце тензично, меѓутоа успеа и Ирина и Елена да си ги извршат сите обврски и дома, и на работа, и да го подготват бебе готвачот. Тоа е една креативна работа, една голема љубов е вложена во оваа книга. Исто како и групата, така и за бебе готвач се следат актуелните препораки на Светската здравствена организација, Институтот за јавно здравје на Република Македонија, во врска со дохраната на бебињата над 6 месеци.